Zdravo, ovo je sedmoto izdanje na videologije sa Zlatko Đeleski, digitalan kratok osvrt za aktuelni filmski ostvarovanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbir na prvi pečatoci. Na današnji od repertoare Detroit, na Catherine Bigelow, a ovo Detroit stanova zbor za nastani koji se slučile za vreme na nemirite u Detroit 1967. godina, koga полицајци на еден повик за нарушување на јавниот ред и мир возвраќаат со прекумерна казна. Расната нетолеранција, обесправеността и полициската бруталност биле теми на голем број на режисери, меѓу кои се бројува и Спајк Ли, автори кои ја базираат нивната севкупна филмска кариера, истражувајќи ги овие човечки болести, од кои до ден денес не можеме да се излекуваме. Во Детроит, деца со пушки и деца со пиштоли донесуваат небрежни и непресметливи одлуки со кои не ја мерат тежината на куршумот пред да биде испукан од оружјето и запренечи желби, идеи и стремежи при неизживеаниот живот. Кетрин заедно со незиниот сценарист од последните воени филмови, Марк Боал, започнува фуриозно со снимање од рака, помеѓу немирите, со масовни сцени кои го исполнуваат секој кадар со тензичен агенс, подготвен незапирливо да еруптира. Не е потребна музиката на Джеймс Ньютон Хауарт да поентира со засилување на емоционалната лава, ширена од сегрегација и деградација. Кетрин се обидува да го задржи натуралистичкиот израз, за да може полесно да ги сошие документаристичките видео извадици од немирите во еден рафиниран филмски израз за перманентните жигови на поновата американска историја, кадрирани од страна на искусниот кинематограф Бери Екройд, односно другарот на Пол Гринграс. Иако во првиот чин ја гледаме големата слика, во наредниот веќе се поврзуваме со главните херои на филмот, кои стануваат жртви, наоѓајќи се на погрешно место во погрешно време, предизвикувајќи одиграчка плачка, за која ќе ја платат најголемата казна. Го оправдувам манипулативниот потек за протнување на преживувачот со душевни илузни, кој неочекувано се наметнува како носител на одсутната главна улога оценка, иако во филмот има неколку доста автентични актерски изведби. Под значките на чуварите со пубертетски лица на јавниот трети мир гледаме монструми, убици и малтретирачи, кои многу лесно ја прескокнуваат црвената линија на нивните должности, подхранувајќи се со самозалажувачки изговори, дека тоа е најсоодветната постапка во овие незавидни ситуации во кои суетата, егоизмот и гордоста го имаат последниот збор. Меѓутоа, генерализацијата е неприменлива во целост, затоа што има сосема совесни и разумни индивидуи кои знаат да го сочуваат човечкото достоинство на другите, со тенденција сепак да си ја извршат должност. Во јазот помеѓу правичноста и покорно извршување на должноста, Бигелоу секогаш поставувала мноштво ликови кои ги јаде дилемата на исправност. Каузалноста пак е ладнокрвна и не трпи преиспитување на одлуките кога се реагира пред се афективно, водено од нечестиви побуди кои водат до зверства, кои значката не може да ги прикрие. Во вториот чин на овој зипуван мини-сериал во еден филм, Кетрин преку загадочна клаустрофобична атмосфера на исчекување кокетира со хорор жанрот, постапка која ја негува уште од Near Dark. Според мене, Кетрин ја прави најпрецизната одлука да го стиши разбрануваното море на емоции во мигот кога свирепо ќе биде одземен животот на жртвите поради препуштање на убиствениот нарав, па тогаш и самиот филм молчи и тажи за залудно изгубените животи и нанижани трауми, применувани за препостувачки методи пред се за кои Вес Крейвен беше запознаен уште во Last House on the Left со нивната моќ на филмското платно, па така и Кетрин ни ги дава пребледените лица во крупни планови на злосторниците во униформа. Културолошките аспекти на периодот кој го опфаќа филмот се погодени на рамниште на костимографија, проминентните музички влијанија и тогаш актуелните размислувања. Во еден миг Детроит на Бигалоу се претвори у хардлокер,
пренесувајќи ги незините воени трупи во малските улички, демонстрирајќи дека едно гето знае да наликува на бојно поле. Таму кај што има моќ, ќе има и незини искористувачи, затоа што луѓето не се доволно еволуирани битија да ги прифатат меѓусебните разлики како доблести, а не како повод за отпочнување на војни, докажувајќи дека потешко е да се живее во мир и слога, отколку во раскол. Добре дојдено е тоа што Кетрин си поигрува и со меѓусебните недоразбирања кај афроамериканците, кои се позиционирани на различни страни од значката, и мизогинијата која е присутна во очите на злосторниците кои прво пукаат, а потоа поставуваат прашања. Во случај гледачот да не се поврзе со некој од ликовите заложници во милитантниот упад, тешко дека ќе може да ја издржи минутажата на филмот со внимание, но на крајот на денот не се отклонува од делата кои се базираат на вистините настани, кои да не беа гладни за Оскари, ќе завршаа како заборавени ТВ филмови, емитувани во некој полноќен термин на некоја телевизија. Но Детройт мене лично ми докажа дека Кетрин се доселила со својата свита во Мичиген, за да стави пред се под лупа универзалните морални, етички и хумани должности на секој полицаец за време на масовно лудило и хистерија. Ако морам да му пресудам на Детройт, јас го прогласувам за виновен за 3,5 од 5. Доколку ви се допадна седмото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по постарите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!